Јас вината воопшто не ја гледам кај поединците, значи, целосно го оправдувам она што луѓето се обидуваат да најдат подобра егзистенција надвор, туку ја гледам кај системот. Луѓето кога се враќаат, се враќаат овдека со надеж дека можеби ќе им биде подобро, но тоа што го среќаваат овдека испаѓа дека не е така подобро, па сакаат пак да си одат. Зошто сметате дека општества, на пример, како западноевропските, кои што самите се соочуваат со криза економска и самите се соочуваат со невработеност, би дале повеќе шанса на некој кој што доаѓа од друго општество, отколку на своите матични граѓани? Зашто Англија им е поставено таков системот, што ако јас и Англичанец аплицираме на исто работно место, Англичанецот има предност. Зашто пред се е подобро својот, нели, да си го вработиш, отколку да вработиш Македонец со истото образование. Ако нема на конкурсот и не се појави Англичанец или некој што е еднакво или повеќе квалификуван од тебе, тогаш ти имаш еднаква шанса со другите конкуренти. Мислам дека кај нас постои една мисперцепција дека кој ќе отиде на страна му тече мед и млеко, веднаш наоѓа добра работа, веднаш купува куќа на кредит, кола, жена, фамилија и белата ограда. Идеализирана е сликата. Второ прашање, како си? Не, прво прашање, како си, второ прашање, колку пари направи? Колку пари направи, и тоа е тоа, и мисла дека ти готово чим ќе стапнеш во Америка на аеродром, доаѓаат со понуди за работа, не е. Или со понуди за брак, што не остана, што не се ожени, што не зема документи. Да, англичаните така, англичанките седат и те чекаат. Чекаат ти да. Па мене ми требало по 3 минути ја да објаснам Македонија кај е, а не па да предложам брак на некој. Значи, Мислам, најголем дел од прашањата кои што ги добив од кога се вратив во овие месец дена е: будало, зашо се врати и ќе одиш ли назад? Англичаните не се осудуваат да ги работат тие работи, да не кажам грубо да се изразам, амалски, што може да ги работат Пољаците, па после, со доаѓањето или со отварањето на границите за Бугарија и Романија, се намали работната сила и се, посебно за англичаните, и они осетија дека расте невработеноста, па почнаа да се навраќаат на работите што ние претходно сме ги работеле. Разликата е што одат во општества кои што се организирани, кои што се попредвидливи, во кои што општествено-политичките механизми функционираат на начини кои што дозволуваат да се канализира и талентот, и енергијата, и трудот кој што го вложуваат луѓето, и заради тоа луѓето од Балканот кои што одат на страна функционираат полесно.